Здраво на сите. Се враќаме на тема за која што беше направен овој YouTube канал, а тоа е фитнесот и внимавање на сопственото здравје. Во ова видео ќе гледате како да направите тренинг бицепс, односно кои се четири најважни вежби за тренинг бицепс, кога сите машини се зафатени или па едноставно теретаната не е доволно опремена и не изобилува со машини за тренинг бицепс. Во првата вежба настојувам движењата да бидат концентрирани, односно лактите фокусирани во една позиција, додека дланките се нијанса пошироко од ширината на рамото. И секако, со мислите треба максимално да бидеш фокусиран на мускулот што го вежбаш. Точка А, точка Б и правилно дишење. Втора вежба и повеќе од важна е ротацијата на раката, односно крајот на дланката или малиот прст да доаѓа во највисока точка кога тегот е на финиш позиција. Бицепсот се дели на две глави и добро е на тренингот да се посветува време на секое мускулно влакно, како би дошло до мускулен раст, нели тоа ни е главна цел. Вежба број 4, мојата омилена. Концентрирана вежба која го изолира бицепсот на најдобар можен начин, а и да си признаеме, сите ние кога сме почнале со тегови, оваа вежба била единствената што ја знаеме. Ај, каков звер не ми се верува. Доколку очекуваш вистински резултат во однос на растење на твојот бицепс, четири вежби се премалце. Јау! Кажа човекот што работи од 9 до 5 и остатокот од слободно време спие додека не дојде нареден ден време за работа. Заборави дека си ме видел тука. Заборави на овој разговор. Па, бе. Фи. Абе, ја за 24.000 па ќе се замарам. Па, уф. И како за последна вежба во оваа секција е обратен фат, каде што покрај бицепсот работи и подлактицата. Се надевам дека ова видео ќе ти помогне за твоите тренинзи. За да го поддржиш каналот и повеќе вакви видеа, притисни subscribe. You know what's coming, you motherfuckers don't even know.